Во наредните шест, односно девет месеци, осум лица ќе бидат работно ангажирани во проектот „Подај рака“ од програмата „Општинско корисна работа“. Четворица од нив ќе работат како лични асистенти на лица со инвалидност, а останатите како образовни асистенти во основните училишта во Кочани. Ангажираните лица и градоначалникот на општината Николчу Илиев ги потпишаа договорите за работен ангажман, со што официјално започнуваат активностите во рамки на проектот. Лицата ќе работат 20 часа неделно за месечен надоместок од 9000 денари. Општина Кочани по петти пат е дел од програмата „Општинско корисна работа“, што ја финансира UNDP во соработка со Министерството за труд и социјална политика. На локално ниво проектот општината го реализира заедно со Центарот за вработување, Центарот за социјална работа и со невладиниот сектор. Програмата „Општинско корисна работа“ дава поддршка на услуги од социјалната и детската заштита со цел да се подобри нивниот квалитет, а обезбедува и вработување на долгорочно невработени или лица од други социјални категории, со цел тие да бидат поконкурентни на пазарот на трудот. Општина Кочани досега преку проектот ангажираше вкупно 36 лица за вршење работи во социјалната и детската заштита во различни сфери. Со проектот досега се опслужени над 500 корисници на услуги во наведените области.